За развој на транспортен систем потребни се стандарди кои ќе ги запазат потребите на граѓаните, а не на политичарите, брифира дел од познавачите на сообраќајната инфраструктура. Градот Скопје се уште нема алтернативен сообраќај кој ќе го олесни сообраќајниот хаос. Единствена опција се автобусите на ЈСП. Како алтернатива се постави прашањето за БРТ системот, но тој најде на оспорување од страна на новата градска администрација, зашто од СДСМ остро реагираа. Денеска од СДСМ се состав дека проектот Bus Rapid Transit е разгледан од Европската банка за обнова и развој, а оценката за неговиот импакт е оценета со 70 на скала од 0 до 100, со што тој е на граница помеѓу добри и силни проекти оценети од банката. Стопирањето на овој проект од страна на Арсовска заради лични хирови не само што е на штета на градот и Скопјани, туку директно го подкопува меѓународниот углед на град Скопје. Арсовска конечно треба да почне да работи и наместо да ја партизира градската администрација, да ги продолжи проектите оставени од предходниот градоначалник, а кои се во насока на забрзан развој на градот. Од опозицијската ВМРО-ДПМН реагираат на изјавата на портпаролката на СДСМ Богданка Кузеска. Тврдат дека БРТ на поранешниот градоначалник на Скопје Петре Шелегов ќе го загрози водоснабдувањето на Скопје и може да предизвика сериозна хаварија. Но, пред неколку денови, градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска рече дека нема да се спроведува БРТ системот, оти постоеле бројни недостатоци и ризици врз животната средина. За БРТ-то, јас верувам дека бев многу јасна. Анализите кажуваат дека БРТ има толку многу ризици по граѓани, по инфраструктурата и по градот Скопје и на вистина треба да се размислува како и на кој начин сето тоа ќе се изведе. Јас верувам дека граѓаните пред се сакаат проекти кои што ќе бидат за нивен бенефит, а не на нивна штета. Сегашниот јавен транспорт е концепт стар повеќе од 40 години и е правен за потребите на тогашно Скопје, за да ги задоволи потребите на Скопје до 1984 година. Кон крајот на 1980-те години во Скопје се организирал референдум околу изградба на шински јавен превоз во градот. На референдумот сепак граѓаните на Скопје се изјасниле против. Околу сегашниот БРТ систем, градоначалничката Данела Арсовска поясни дека нема потреба од референдум, бидејќи проектот бил несправедлив.